Нам ни е посебно драго што ваква автоматска мерна станица за температурата на воздухот, брзината на ветрот и релативната влажност се поставува овде во општина Карпош и тоа е првата мерна станица што се поставува во Скопскиот плански регион, имајќи во предвид дека веќе Министерството за екологија овде постави една станица која го мери квалитетот на воздухот и во која што практично со оваа нова автоматска мерна станица ние добиваме комплетни податоци и за квалитетот на воздухот, но и за други параметри, како што рековме, за релативната влажност, за брзината на ветрот и за температурата на воздухот, кои што се битни за надлежните државни институции. Значи, оваа станица ќе биде поврзана со Хидрометеоролошкиот завод, но во исто време граѓаните сите овие податоци ќе можат да ги видат на веб страната на Скопскиот плански регион, како и на веб страните на општините, во која што спаѓа и општина Карпош. Со ова, значи, покажуваме уште еднаш дека и натаму ќе одиме во овој процес на развој и на поставување на опрема на разни територии на делот од градот Скопје и низ Република Македонија, со што ќе може да се добијат повеќе податоци за анализа.